Почитувани медиуми, почитувани граѓани на Република Македонија. Зоран Заев и Зоран Атанасов продолжуваат да ја лажат македонската јавност. Ова се документите кои потврдуваат дека Агенцијата за храна и ветеринарство не вршела проверка на храната во Република Македонија скоро половина година. Заев и Атанасов ги оставија граѓаните на милост и немилост. Никој не знае што јаделе граѓаните во изминатите 6 месеци во 2019 година. Обврска на Агенцијата за храна и ветеринарство е мониторинг програмите да бидат донесени навремено и да се спроведуваат континуирано во текот на целата година. Одговорноста е и законска, но е и морална. Бидејќи се работи за здравјето на граѓаните и затоа одговорност изговор не смее да има. Наместо да излезат и да се извинат на јавноста, Заев и Атанасов грубо лажат дека вршеле проверка на храната. Проверка не е вршена. Ова е документот кој што го докажува спротивното. СДСМ си игра со здравјето на граѓаните. Ова е само еден пример на неодговорното однесување на власта на СДСМ. ВМРО-ДПМНЕ нема да молчи ниту за ова, ниту за било кое друго незаконие. Одговорност за Заев и за Атанасов и за сите други инволвирани во овој случај ќе има по 12 април. Ви благодарам.